Како што кажавме на почетокот, ќе имаме разговор во денешното издание на Спортски журнал. Јас ви посакувам уште еднаш пријатно да се чувствувате со нашата програма. Ни го нема колегата Зора Нигески, но се надеваме дека на следното издание на Спортскиот журнал ќе биде заедно со нас. Имаме гостини, ќе зборуваме на една многу интересна тема, а тоа е пинг-понгот. Зошто пинг-понгот? Затоа што е време за пинг-понг, затоа што стартува аматерската бизнис лига. А аматерската бизнис лига носи, односно, да се надеваме дека ќе носи многу интересни, квалитетни надпревари, кои што ќе ги играат вкупно пријавени 15 екипи. Во нашето студио е Златко Рикаловски, инаку тој е дел од организацијскиот одбор на бизнис лигата и нормално еден од предводниците на актуелниот шампион во пинг-понгарската лига, пинг-понгарскиот клуб Младост 96. Златко, стартуваат надпреварите, она што долго се најавуваше, ќе биде реализирано. 15 екипи пријавени и верувам дека ќе има голем интерес. Прва година се организира еден ваков настан, но јас верувам дека овој настан ќе продолжи како традиција, а ќе зборниме во самиот тек на разговорот што се ќе има на овие надпревари. Уште еднаш честитки за оваа иницијатива и да се надеваме сите дека ќе биде успешно презентирана. Најнапред добро вечер на слушателите на Радио Пела. Ви благодарам за поканата да присуствувам во вашата емисија и како и секогаш во Радио Пела се осеќам доста удобно, расположено за разговор, така се надевам ќе биде и денешниот разговор во кој ќе дадеме осврт, односно ќе дадеме едно видување за ново формираната бизнис лига, која што и самите, како што кажавте, оваа година е прва, каде почнуваме и стартуваме со едно нов начин на функционирање и нешто ново во нашиот град. Се надевам дека нема да биде и последно, ние како организација се трудиме да оставиме што подобар впечаток во тек на целата сезона и она што нас најмногу го организираме, најмногу го сакаме да се случи, е овај настан да премини во традиционален во нашиот град. Како за почеток е многу тешко да иницираш една ваква иницијатива, затоа што како организација, како организатори, вие не знаете што може да се случи. Дали ќе се пријават 15 екипи, дали ќе се пријават 3 екипи, 5 екипи, но повикот беше успешен. 15 екипи од бизнис секторот, од градот. Што мислите, што ќе се случува почнувајќи од утре? Ке надпреварите ќе се играат во пинг-понгарската сала Партизан, но која е замислата почетокот на сите овие надпревари, како дојде до одзивот на ова аматерска бизнис лига и кои се ќе се надпреварува? Така, пред започнување на секој поголем настан, главната цел е да се добијат што повеќе учесници. Истото беше и ние кога дојдовме до идеја да организираме една ваква бизнис лига. Направивме едно истражување како би се одвивало доколку би се пријавиле одреден број на екипи или доколку се пријавиле поголем број на екипи. На нашата понуда, која што беше испратена до скоро сите компании од нашиот град, се одзваја и се пријавија точно така 15 екипи, 15 компании и за нас тоа представува одличен успех во самата организација околу пријавувањето на компаниите. Сето тоа потврдува дека Прилеп е желен за настани, дали се аматерски, дали се професионални, и Прилеп сака нешто да се случува во нашиот град, но, на спортски план. Но она што е најважно, не само што ќе се надпреварува, се осети тој спортски дух што е на почетокот на првата ваша официјална пресконференција, многу ќе биде интересно затоа што тие луѓе се познаваат, живеат тука во Прилеп и кога ќе играат, ќе имаат некој, ајде, мотив да победат, но потоа да се пружат рака и да се дружат едноставно. Па основната цел на сета оваа замисла, на сиот овој настан, е и мотото на настанот е спорт,
дружење, забава, рекреација. Самото тоа покажува дека не сме фокусирани само на спортскиот надпревар, спортскиот дух, секако тоа е најголемата придобивка во овој настан. Меѓутоа, забавата, дружењето, кои што ќе се слушат меѓу сите вработени од компаниите кои што учествуваат во оваа лига, е она нешто кое што сакавме да го постигнеме. Се надевам дека уште на самиот старт таа енергија, таа позитивна енергија, што треба да се случи, ќе се случи уште на самиот старт. Е, сега, нормално за да се надпреваруваат надпреварачите, треба да имаш и некои награди. Ова лига, кога најавивте на почетокот на официјалната пресконференција, рековте дека ќе биде несекојдневно на главна награда. Покрај тоа што ќе се дружат тука, ќе имаат можност најдобрите да се дружат и во соседна Црна Гора, односно да играат надпревар со екипа која што ќе победи во Црна Гора. Дали таа соработка ќе започне набргу, затоа што најавивте дека и нивна посета ќе има тука и што се ќе има покрај оваа несекојдневна награда? При самата организација ние сакавме да доделиме и некои награди кои се несекојдневни. Еве, ние ќе имаме награди од прво до трето место во пинг-понг опрема, значи маички, рекети, топчина. Меѓутоа, она главна награда која што сакавме да ја доделиме на најдобрата екипа во првото издание на Бизнес Лигата е точно така несекојдневна. Наградата е викенд патување во Црна Гора со ревијален надпревар со најдобрата екипа од Бизнес Лигата во Црна Гора. Ние имаме одлична соработка со раководството на Пингпонгарската федерација на Црна Гора и нивниот генерален секретар, односно генералниот секретар на Црногорската Пингпонгарска федерација, е организатор на Бизнес Лигата во Црна Гора. При наша средба дојдовме до идеја да размениме екипи кои што ќе бидат на горните места на табелата во нашата и во нивната бизнес лига. И така на пред крајот на 2021 година екипата од Црна Гора ќе не посети тука во Прилеп и ќе одиграме надпревари со повеќе екипи од нашата бизнес лига, додека победникот на нашата бизнес лига во месец мај ќе имаме возвратен дел каде што ние ќе бидиме присутни во Црна Гора и нормално покрај дружбата, покрај забавата ќе го одиграме и тој ревијален надпревар со Црна Гора. Ке има ли уште награди? Знам дека за да се игра пинг-понг и за да се надпреварува мораш да имаш и пинг-понг топче, мораш да имаш рекет. Дали такви награди пропратни кои што ќе останат не само за спомен, туку и за понатаму да се дружат оние исти играчи кои што ќе бидат најдобри? Да, јас напоменав дека покрај основните награди кои што се во пинг-понг опрема, како рекети, маички, топчина и останатите награди, ќе имаме и една друга награда, каде што ќе доделиме за најдобриот пинг-понгар. Значи, награда за најдобриот пинг-понгар. Значи, веднаш на почетокот MVP на турнирот. MVP на турнирот на цела сезона. И што е интересно, како идеја, мене ми се допадна веднаш, што ќе има Final Four. Тоа е како во модерните спортови Final Four, се со цел да уште повеќе заинтересираността да се зголеми. Да, регуларниот дел ќе го одиграме во спортската сала на Пимпогарскиот клуб Младост 96, односно во Партизан. Меѓутоа, кога ќе заврши регуларниот дел, одиме на Final Four. Тоа значи дека четирите најдобро пласирани екипи од регуларниот дел ќе одиграат полуфинални и финални надпревари и борба за трето место. Овде споменав дека регуларниот дел се игра во спортската сала на Пингпонгарскиот клуб Младост 96, за разлика Final Four ќе го организираме во некоја од поголемите сали во градов. Дали тоа ќе биде во училишните сали од некое училиште или во ново отворената сала на Тутунски комбинат, тоа ќе го разгледаме накнадно. Меѓутоа, Final Four да доликува баш на нешто големо, ќе го одиграме во спортска сала поголема. Ајде да ги споменеме сите оние екипи кои што ќе земат учество. Најнапред да се заблагодарам на Прилепска пиварница, која што се одзва на повикот да биде спонзор на лигата. И, еве, уште еднаш благодарност до раководството на Прилепска пиварница.
Благодарност до екипите кои што се одзваа на повикот да учествуваат во оваа бизнис лига и со самото тоа од самиот старт да ја да биде успешен почеток, да имаме успешен почеток на таа лига. Тука ги набројуваме 15 екипи. Почнувајќи Мермерен комбинат, Тутунски комбинат, Синдикат на Тутунски комбинат, Синдикат на АДМ Епсо, Синдикат на Театар, Секе, Кабелнет, Елмонт, Конфи Ангел, Матадор, имаме Ин Морикон, Нотар Марковски, да ќе ми извина ако заборавив некој од екипите, меѓутоа се 15 многу екипи, така да мислам дека ги набројав сите. Правилата на игра во пинг-понгот ќе бидат оние исти како и во првенствените надпревари, ќе се играат дуели, што ако некоја екипа не може да одигра баш тој ден, дали ќе биде слободна, дали ќе се презакаже тој надпревар, како ќе се играат надпреварите, дали ќе се играат во празник, во делник, во обичен ден, во викенд? Термините за редовните кола во бизнис лигата веќе се одредени, ќе траат до април и оваа бизнис лига има флексибилност околу одигрување на надпреварите. Ние мораме да зацртаме значи термин официјален во кој што ќе се одигруваат колата, меѓутоа во делот каде што некоја екипа нема да биде во можност и тој ден да го одигра надпреварот, дали е тоа од разноразни причини, ние како организатори и се договоривме со екипите да имаме флексибилност во одигрување на надпреварите, односно да се договорат двете екипи кога би го одиграле тој надпревар, меѓутоа тој надпревар треба да се одигра до почетокот на следното коло. Така да мислам дека и да има такви надпревари кои што би биле одложени, нема да влијаат многу за понатамошниот тек на првенството. И вие како организацијски дел се придржувате до оние мерки кои што се со пандемијата, што ќе се случува, што е потребно за да играат играчите? Нормално, ние како организатори сносиме голема одговорност во ова тешка здравствена криза во целиот свет. Алудирам тука на коронавирусот и како организатори мораме да ги почитуваме протоколите и мерките предвидени од страна на државата. За секој спортски надпревар, протокол кој важи за секој спортски надпревар, е мора играчот и сите присутни во салата да имаат обезбедено сертификат за вакцинација од две дози, сертификат за прележан COVID од 45 дена до 45 дена или PCR тест до 72 часа. Така да во секој колос, во секој надпревар, сите тие потребни документи кои се да ги поседува секој играч ќе бидат проверувани и нема да се дозволи ни еден играч кој не ги поседува еден од овие документи да нема да може да настапи. Добро, имаме можеби телефонско јавување, но ќе видиме дали повторно ќе добиеме сигнал. Продолжуваме ние со разговорот. Сакав да те прашам дали тоа овие сите надпревари ќе ги спречат дуелите на пингпонгарските клубови на Младост 96 и на Младост, оние првенствени надпревари, или ќе бидат сите тие дуели барем некој ден понапред или поназад кога ќе се играат првенствените надпревари? Добро, првенствените надпревари во лига системот на Пингпонгарската федерација на Македонија се предвидени да се играат на турнус во Скопје. Значи, оваа сезона имаме 5 турнуси, одиграни се 4 турнуси. На 12 декември го играме последниот турнус, односно последните надпревари од есенската полусезона, така да нема да има битно поместување околу надпреварите што се однесува до пингпонгарскиот клуб Младост 96 и нашиот друг градски клуб Младост. Единствено што
што може да, да дојде до поклопување на некој од надпреварите е женската екипа на Младост 96. Себе, да најавам исто и утре, после завршување на бизнес лигата, женската екипа на Младост 96 игра два надпревари во нашата сала, во спортската сала на Пимпогарскиот клуб Младост 96. Првиот надпревар го играме во 15 часот со екипата на Крушево, додека во 17 часот или 17:30, во зависност како би завршил првиот меч, ќе одиграме надпревар со екипата на шампиони ЕФА, екипа која што во овој момент заедно со нашата екипа претендира за највисок пласман во Суперлигата во женска конкуренција. Значи одличен, богат пимпонгарски спортски викенд во нашиот град. Да им кажеме само на нашите гледачи и слушатели кога стартуваат надпреварите и колку време ќе се играат првите дуели, дали ќе биде тоа во еден термин или ќе се играат и во нареден термин, буизден. Да. Јас само да напоменам дека и во недела имаме одлична можност за сите љубители на пинг-понгот да присуствуваат во основното училиште Добро Јовановски, во спортската сала на основното училиште Добро Јовановски, каде пинг-понгарската федерација заедно со пинг-понгарскиот клуб Младост 96 организира прв Телеком Мастерс турнир, бодовен турнир, за рангирен турнир за влез во репрезентација, за сениорска конкуренција. Ќе присуствуваат, односно, ќе пријавени се и нашите пингпонгари од пингпонгарскиот клуб Младост 96, така да, еве, ги повикувам слушателите на Радио Пела, оние кои што се љубители на спортот, љубители на пингпонгот, да стварно интересен викенд имаме, ни предстои и во сабота, и во недела, па нека одберат на кој надпревар ќе дојде. Што се однесува до вашето прашање за термините во бизнес лигата, точно така, заради почитување на протоколите, мораме да ги организираме во два термини. Првиот термин ќе биде во 10 часот, каде што ќе се одиграат три надпревари, додека вториот термин е од 12 часот, каде што ќе се одиграат преостанатите 4 надпревари. Со така, со организирање на два термини се олабавува, значи, ситуацијата во салата да нема многу гледачи, играчи, надпреварувачи, буквално да нема многу луѓе. Но со еден збор кажано, време е за пинг-понг. Точно така. Јас при оформувањето на овој концепт околу бизнес лигата, на крајот секогаш го искажувам она дека е време за пинг-понг. Но да се надеваме дека не само што е време за пинг-понг, туку е време и за гледање пинг-понг. Уште еднаш до сите прилепчани кои што сакаат да ги гледаат интересните дуел на превари во бизнес лигата и нормално и потоа и во женската пинг-понгарска лига, повикува овој викенд да се присуствува на тие надпревари. Рикаловски, пред крајот на нашиот разговор, уште едно моје прашање, што се случува со младинците во пинг-понгарскиот клуб Младост 96 и дали функционира младинската екипа на Младост 96, дали ако функционира, истите ќе ги гледаат сите овие бизнес надпревари? Да, младинската екипа на пинг-понгарскиот клуб Младост 96 без прекин функционира, односно се одржуваат тренинзи. Имавме смена на генерации пред неколку години, успесите кои што ги постигнуваат претходните генерации ги очекуваме и од оваа генерација да ги достигнат во наредниот период, значи година-две, да можеме да се радуваме и на шампионски титули од пионерската екипа, од младинската екипа, онака како што се радувавме до пред 4-5 години од нивните колеги кои што се сега веќе во сениорска конкуренција. Така да, со напорна работа во клубот, со тренери кои што се посветуваат доволно на младинската екипа, можеме да очекуваме дека во иднина пимпонгарскиот клуб Младост 96 не треба да стравува за играчи да од странство, да зема играчи од странство, да купува, да троши финанси. Се надевам дека играчите кои што потекнуваат од младинските школи на пимпонгарскиот клуб Младост 96 ќе го заземат она место и ќе освојуваат шампионски титули.
И на крајот ти благодарам за учеството во нашата емисија, успех во бизнес лигата, многу надпревари, многу дружења и да се надеваме дека до година ова бизнес лига ќе биде направена по групи, значи ќе се зголеми бројот и ќе се играат многу долго овие надпревари. Знаеме дека од почнувајќи сега од ноември па некаде до третиот или четвртиот месец во новата година ќе се играат овие дуели. Секако повик до сите оние кои што сакаат да ги следат надпреварите, ќе биде интересно, ќе биде жустро што се вели и многу пријатели ќе се судрат на пинг-понгарските табли. Ви благодарам многу што одвоивте време еве вака да направиме разговор и да ги запознаеме слушателите на Радио Пела за се она што се случува околу спортот, поточно околу пинг-понгот, за бизнис лигата, за пинг-понгарскиот клуб Младост 96 и на почетокот јас кажам, значи овдека во ова студио се чувствувам толку пријатно, толку расположено, можеме да разговараме значи подолго време, меѓутоа приликите се такви каде што може да прекиниме и се надевам дека во иднина продолжуваме со работката со Радио Пела. Секако, почнувајќи од утре, 10 часот, пинг-понгарска сала Партизан, први надпревари од бизнес лигата, ти благодарам уште еднаш, ние продолжуваме се разбира со музика, затоа што сме радио и информациите кои што следат поврзани со спортот. Спортски журнал на Радио Пела. Спортски журнал.